Благодарам, претседателе. Почитувани колеги, предлагам на дневен ред да биде ставен предлог на закон за изменување и дополнување на Законот за придонеси од задолжително социјално осигурување. Со предложениот закон се врши усогласување на системот на задолжително социјално и здравствено осигурување, се зајакнува финансиската стабилност на пензискиот фонд со прераспределба на придонесите и се намалува административниот товар за самовработените лица. Дополнително се овозможува пристап до здравствено осигурување за странци со регулиран престој во Република Македонија и за лица под привремена заштита. Овој закон не предизвикува дополнителна финансиска обврска за буџетот и бидејќи нема обемни измени на законот, предлагам да биде донесен по скратена постапка. Ви благодарам.